Детето со добро срце. Малата Северџан излезе на првиот одмор. Со Џан, Ѓултен и Ајтен си играше во училишниот двор. Задзвони. Кога децата се готвеа да влезат во своите училници, Северџан најде едно црно, мошне убаво пенкало. Пенкалото му го даде на наставникот. Тој ја погали Северџан по косата и им се обрати на учениците со следниве зборови: „Деца, гледате ли? Северџан нашла пенкало и ми го предаде. Таа сака пенкалото да му се предаде на сопственикот.“ Во шесто одделение Лале беше загрижена. Таа почна да плаче. Нејзините другари и другарки никако не можеа да сфатат зошто плаче. Лале беше една од најдобрите ученички во одделението. „Зошто плачеш?“ ја праша наставникот. „Го загубив пенкалото на татко ми“, рече таа. „Не грижи се, меѓу учениците има голем број такви кои веднаш ги пријавуваат најдените работи“, и рече наставникот. По вториот одмор, учениците, како и обично, се наредија за влегување во училниците. Дежурниот наставник беше заедно со наставникот на Лале. Кога Лале поминуваше крај наставникот, тој и рече: „Лале, погледни да не е ова твоето пенкало.“ Лале радосно одговори: „Да, тоа е моето пенкало.“ И малата Северџан се зарадува исто како и Лале.